и притисокот на албанскиот фактор во државата. Добро, и? А зошто никој не го гледа притисокот на македонскиот фактор во државата? Ромскиот фактор, турскиот фактор. Не, не ја разбирам таа дебата. Зашто никој не зборува за турскиот, ромскиот, не знам кој друг фактор? Стварно ми е чудно как, зашто се занимаваш со политика која не ти иде. Турција не е соседна држава на Македонија. Од таму произлегува дека турското малцинство во Македонија, имале, немале европски пасош, им се фаќа исто, дури и да извадат турско државјанство, и тие немаат европски пасош, така да они немаат аспирација ниту мотив да бараат друго државјанство. Ромското прашање. Со тоа што Ромите, на пример, можат да си ја наречат матична својата Романија. Имаат сигурно роднини во Романија. Во Белгија, ќе идат, ќе извадат пасош. Ќе си отидат. Ама не е соседна држава, па тие нема да имаат аспирации као, види, до сега ве чекавме, матична држава што ни е на 2 километра од кај што живееме, они веќе стануваат Европа, ние би сакале ние да бидеме со нив во Европа. Не се отвара прашањето за референдумска сецесија. Албанското прашање, од друга страна, ги отвара овие проблеми. Прашањето на албанското малцинство во Македонија. Дали тие ќе сакаат да останат у држава која што не е членка на Европска унија, иако Албанија станува европска држава? Што правиме тогаш? Тоа е прашањето што ќе се отвори тогаш. За да го заштитиш македонското прашање, ти треба да ги решиш сите други, за македонското да биде заштитено. Ова глупости што ги збориш, ова популизмов, ова не вродува со плод, ова само ја става државата во ризик. Ова е, како да ти кажам, кооперација муабет ова е. Ситна роба дучанчина.